Критикуваните ќе анализираат пофалените во извештајот на Европската комисија задоволни. Председателот на Судскиот совет Сашко Георгиев вели дека чекаат да добијат превод од извештајот на македонски, иако начално го разгледале. Можам да кажам дека генерално извештајот е со детектираните реални проблеми во судството и судскиот совет и очекувам дека тоа да биде еден сигнал за преку евентуални измени на закон, односно со наше постапување за подобрување на целосна таа слика со повторно ќе истакнам за враќање на довербата во правосудството. Во извештајот Европската комисија го оценува како контроверзно разрешувањето на поранешната председателка на Судскиот совет Весна Дамева, посочувајќи дека ова тело треба да се спротивстави на секое надворешно влијание, да работи на транспарентноста и да се залага за заштита на интегритетот и независноста на судиите. Се забележува дека се преземаат недоволно мерки за решавање на проблемот со недостиг откако ќе се пензионираат сегашните кадри. Председателката на Антикорупцијската комисија Билјана Ивановска вели дека во целиот извештај во кој се наведува дека нема напредок, оценката за нив е позитивна. Најголемиот проблем со кој што ние се соочуваме сега во овој петгодишен период од нашиот мандат беше тоа што институциите, одговорните лица и било кои нели биле назначени во нашите препораки не ги применуваат препораките, не ги почитуваат иницијативите. И затоа и оценките се такви. Во извештајот се наведува дека корупцијата останува распространета во многу сфери и е прашање на загриженост, но оти Антикорупцијската комисија продолжила да си ја исполнува својата улога. Била проактивна, отворила неколку случаи, но тие треба да бидат продолжени. Се препорачуваат повеќе пари за комисијата.